Добар ден и од мене. Значи, голема благодарност до премиерот што еве денеска ја посети нашата општина. И сакам да кажам дека владата неуморно и несебично изминативе години се трудеше нашата општина, која што спаѓа во североисточниот регион, еден од најнеразвиените региони, да помогне да направиме на граѓаните и жителите на општина Старо Нагоричане да имаат еден достоинствен живот како што заслужуваат, затоа што претходната власт воопшто нема обрнувано внимание на овој регион, кој што е рурална општина која што опфаќа голем број на села кои што се од разбиен тип. И ние, како локална самоуправа, без многу силна поддршка на владата, не можевме да успееме толку за овие 3 години сите тие проекти да ги реализираме, што ги наброи самиот премиер, но се надевам и понатака дека владата уште посилно ќе даде поддршка на нашава општина и на овој регион, за да можеме да ги оствариме и сите наши планирани идни проекти кои што се од голем бенефит за нашата општина и кои што ќе бидат значајни за животот на граѓаните во нашата општина. Така да јас им порачувам на жителите на Старо Нагоричане да бидат тука со нас, да дадат поддршка и да ја направиме општина Старо Нагоричане уште поубава како што заслужува да биде и да биде пример за една од руралните општини која што е општина достоинствена за живот како што заслужуваат овие граѓани тука.